Задоволство ми е што можам да се обратам на овој форум и да ја искажам огромната благодарност до комесарот Филе, што трет пат веќе е овде во Република Македонија и ја дава силната поддршка на Европската комисија на нашиот пат кон Европската унија. Од она што беше истакнато од господинот Филе, видовме дека партнерството со Европската комисија е од исклучително значење за Република Македонија и дека дијалогот на високо ниво сериозно функционира и дека во партнерството помеѓу Владата на Република Македонија и Европската комисија се носат клучните закони и се оди по патоказот кој што е составен од Владата на Република Македонија. Очекуваме доследно спроведување на и почитување на одлуката на Европскиот суд од, се извинувам, на Меѓународниот суд од Хаг, која што е јасна и која што има јасни препораки за двете страни кои што ја имаат потпишана превремената спогодба и точно пишува кој на кој начин ја прекршил. И исто така втората работа, јас бев овдека и како пратеник многу јасен пред неколку години, кога прв пат добивме извештај во кој што не беше користен терминот македонски, дека очекуваме минимум достоинство и почитување за сите нас како граѓани на оваа држава, држава во која што има различни етницитети, но исто така држава во која што се обидуваме да се почитуваме меѓу себе, таа почит да е рефлектирана соодветно кон овие граѓани, ништо повеќе од она што самите го знаат и го сакаат за себе, да се нарекуваат онака како што сакаат, така што очекуваме дека во овој извештај таа почит кон македонските граѓани ќе имаме и дека кога ќе се зборува за јазикот на мнозинството граѓани во оваа држава ќе пишува македонски, а кога ќе се зборува за народот кој што живее во оваа држава, односно мнозинскиот народ кој што живее во оваа држава, ќе пишува македонски, како што ќе пишува и албански, и турски и останати народи кои што живеат во Република Македонија.